Добар ден, продолжуваме со серијата интервјуа по вчерашниот инцидент во студиото на Канал 5, во кое што директорот на телевизијата нареди да се забрани, да се прекине, односно, емисијата. Предходните гости ни беа Насер Селмани, Зоран Иванов и Любомир Костовски, а денес со нас е и Петрица Рачини од Институтот за медиуми и аналитика. Па, ваше гледиште, што вчера всушност се случи во Канал 5? Па вчера се случи еден настан без преседан, кој што до сега се нема случено во историјата на македонското новинарство, од почетоците па до сега, дури во времето на социализмот, ваков настан на вклучување на менеджментот на телевизијата директно во емисија, барање од гостинот да се напушти студиото и прекин на емисијата од тие причини, немало до сега. Но ова на еден начин ги извади на површина работите за кои што јавноста изборуваше, не само јавноста, и експертите, и меѓународните организации, и домашните организации, кои што години наназад констатираат дека уредувачките политики во голем дел од медиумите во земјава не се независни во однос на собствеништвото. Значи, нема вистинска автономија на редакциите во собствеништвото. Не во сите редакции, но во голем дел од редакциите, тоа ви го констатираат и извештаите на Репортери без граници, и на Freedom House, и на домашните професионални медиумски организации. По дефиниција на работите, за редакцијата, тоа што се случува во редакцијата и во програмата на една телевизија или содржината на еден вестник или содржината на еден портал, односно веб страница, медиум кој што се дефинира себе си како новинар, одлучува редакцијата, односно главната, финалната одлука ја носи главниот и одговорен уредник. И во таа смисла редакцијата има автономија во тој дел да одлучува за содржините. Од друга страна, менеджментот, улогата на менеджментот, на раководството на бизнисот е да се да одлучува за бизнис аспектите на една медиумска организација. Тука видовме практично како менеджментот, односно бизнис раководството на еден медиум се меша во уредувачката политика на еден медиум. Така. Видовме реакции во јавноста, издруженијата, каде што има поделби. Едните го подржуваат начинот на постапка на господинот Мирчевски, другите го осудија. Дали тие поделби сега придонесуваат кон подобрување на медиумскиот простор, или па уште повеќе ова ќе ги продлабочи, односно уште повеќе ќе немаме простор за слободно изразување и активности? Па видете, вие тие поделби во однос на тоа како действува дел од професионалните организации медиумски и еснавски, не се нови. Значи, тие постоја во минатото, знаеме дека како работи Сдруженијето на новинарите на Македонија, знаеме како работи другата асоцијација, Македонската асоцијација на новинари. Доволно е само да отидете на веб страниците на двете организации и ќе видите дека едната организација има редовни активности, редовно ја информира јавноста што прави, како работи и така натаму. Има проекти активни, има публикации, има настани. Додека кај другава организација можете да видите активности кои што се стари година, две, три на веб страницата, активности кои што се случуваат еднаш, два пати годишно, нема кодекс кој што е транспарентен и јавно објавен, дали таа асоциација се води по кодексот на новинарите на Македонија, донесен 2001 година, 14 ноември, чинам дека беше. Мене ми е драго што сум еден од 40-тина уредници кои што го подпиша и го донесоа тој кодекс за таа далечна 2001 година. И тоа кажува дека тие поделби не се нови и во пристапот и во начинот на работата,
и се рефлектираат и во начинот на кој што медиумските организации реагираат на вакви случувања. Но не зборуваме само во поделбите во медиумската фела. Зборуваме и поделбите и помеѓу општеството. Ако видиме сега ние на социјалните мрежи, едните го поддржуваат Милчевски со проследена говорна омраза кон одредена етничка заедница, односно кон албанците, за разлика од другите кои што се, ајде да речам, по луѓе кои што сакаат да имат мултикултура, а не тоа како што господин Личевски зборуваше, нешто се обидуваше да каже дека има албанци другари, како да е нешто, не знам, чудно, па да ја имал браќа по крв или не знам како и да ги нарекол. Дали тие поделби сега и во општеството ќе се случуваат, не само во медиумската фела? Поделбите во општеството, по етнички, партиски, верски линии, исто така се постојани. За жал, тие поделби се уште се активни и вакви случувања може само да ги подхранат или да ги засилат. Поларизацијата на општеството години наназад е видлива, за нас во Институтот за медиуми и аналитика е страшна, затоа што таа оневозможува вистинска, конструктивна, содржајна дебата за реалните проблеми на граѓаните. Поларизацијата, за жал, најчесто се поттикнува од политичките актери, неа ја засилуваат медиумите, партиските симпатизери или членовите на партиите и тие, како да условно да ги наречеме, војски на социјалните мрежи, кои што некритички пренесуваат се што го кажува партијата на која што и припаѓаат или која ја симпатизираат. И тоа доведува до еден јавен амбиент во кој што е невозможна дебата во која што има нормална размена на различни мислења. За жал, тука нема се поретко има размена на различни мислења, а повеќе има конфронтација и непријателска, како да речеме, комуникација, каде што луѓето не се слушаат, не го слушаат аргументот на политичкиот противник, идеолошкиот противник или противникот во пристапи, туку се слушаат повеќе себе си. За жал, тука е и еден феномен на потврда на пристрасноста или confirmation bias. Луѓето, секаде во светот и кај нас, не сакаат да слушаат работи кои што ги предизвикуваат нивните верувања, туку ги следат медиумите, политичарите, јавните личности, кои што ќе им ги потврдат работите во кои што веќе веруваат. Здрав начин на размислување е да бидете скептичен, критичен, постојано да ги предизвикувате собствените уверувања, затоа што не можеме, ние не сме машини, артифицијална интелигенција, па дури и тие машини грешат, и треба да бидеме свесни за нашата несовршеност како луѓе и постојано да ги предизвикуваме работите во кои што веруваме 100%. Секогаш има нови информации, нови сознанија врз основа на кои што би било нормално да ги менуваме нашите ставови. За жал, такво време и во светот, поларизацијата, особено по политички линии, доведува луѓето да се вкопаат во нивните идеолошки, партиски, етнички, верски ровови и да не слушаат воопшто аргументи од некој кој што размислува поинако. Да, спомнавте преска за Freedom House и извештај од Европската комисија. Каков извештај ќе не очекува после ваков скандал? Па ова е во линија на она која што извештајте го констатираат веќе подолго време. Значи, извештајте подолго време констатираат влијание на политиката, влијание на собствеништвата во медиумите, кои што, за жал, како што гледаме, не можеме да речеме дека се поправаат работите кога ние имаме ваков случај во јавноста, каде што со доказ кој што е неоспорен, можете да видите дека има такво влијание. Јас слушнав дека директорот на телевизијата во своја одбрана вели дека тој е и автор на емисијата, дека е и уредник на емисијата. Ова оди спротивно на началата, каде што бизнис улогата на едно лице,
не треба да се меша со уредувањето во медиумот. Дури во нашето медиумско законодавство се вели дека менеджментот, односно собственичтото на медиумот, назначува уредник. Тоа значи дека тие две позиции треба да бидат различни. Не може да бидете и менеджмент во таква голема медиумска компанија и да бидете и уредувач на содржини. Друга работа е, ние, иако тоа го тврди директорот на телевизијата, ние за ова и ќе направиме анализа подетална во емисијата Полиграф, која што има ја започнува со телевизија Алсат, веќе оваа недела навечер после главните вести, на кој што ќе обрнеме внимание на сите аспекти каде што немаме подкрепа со факти на тврдењата кои што беа изнесени во одбрана на постапката на директорот на телевизијата. Да, инаку и самиот новинар го представи како директор. Да, тој беше во самата емисија, во вклучувањето во живо, беше представен како директор на телевизијата. Изборуваше од позиција на директор на телевизијата. Значи, сега да не зборуваме за оние етички, морални норми, кога ќе поканите некој дома кај вас, Ясно. Без оглед на тоа дали има различно мислење, па и да ви нападне, можете, новинарот се движеше во таа линија, нели, да спори со гостино, да рече да, тоа не е така, но за жал, тој пристап на новинарот беше прекинат на некој начин, во реде, и гостинот да критикува, гостинот меѓу другото беше таму поканет во својство на лидер на невладина организација. Не знам дали знаете дека Северноатлантскиот совет е невладина организација. И сега, во ред, да, тој е советник во владата, но многу зависи во какво својство вие го поканувате. Да. И не може да се мешат тие својства, иако, нели, и јавноста е свесна дека професорот Рамадан има две улоги. Но битно е во каква улога бил поканет во емисијата, затоа што тоа форматот го определува и контекстот, како да речеме. Не може да кажете сега и ова, и она, и трето, и четврто, да дискутираме за 10 работи одеднаш. Јавноста бара фокусираност, бара транспарентност, бара информации врз кои што ќе донесува некакви информирани заклучоци. За жал, пристапот на новинарот, кој што може би сакаше, нели, да аргументира во правец на тоа дека тоа што го изнесува господинот Рамадани не е баш така како што тој го кажува, но од друга страна, испорењето на ставовите на Рамадани од аспект на тоа дека тој не смее да критикува или да изнесе своја мислење, не се апсолутно издржани. Секој има право, кога ќе го поканите на емисија, да каже своје мислење, макар и да не е подкрепено со аргументи, дека вие фаворизирате или зборувате за еден национализам, а не зборувате за другиот национализам, и во реде во таков формат, во таа емисија, да се развие некаква дебата. Дали е тоа така или не е така? Е сега, таа дебата беше за жал невозможена од интервенцијата на директорот на телевизијата. Дали таа дебата ќе продолжи? Не зборувам само во однос на телевизијата. Дали критичката маса и критичкиот осврт кон одредени проблеми на некој начин сега ќе спласнат? Еве конкретно, дали вие, ако отидете во некоја емисија, ќе ги бирате зборовите како ќе се изразите со страв дека може би ќе ви биде исклучен микрофонот? Видете, јас секогаш ги бирам зборовите кога одам на јавен настап. Затоа што не порад од страф од нешто, затоа што имам одговорност кога комуницирам на медиум кој што се обраќа до голема публика. И во таа смисла ги бирам зборовите затоа што не сакам од моите изјаснувања да произлезе или некој да протолкува напад кон некого, кршење на човекови права, говор на омраза, стигматизација, дискриминација и така натаму. Во таа смисла, сите ние, како јавни комуникатори, треба да бидеме одговорни. И конечно, треба да излеземе од начинот на комуницирање кој што е конфронтирачки.
Тој не носи никому добро. Оваа тема ќе трае 3 дена. Секое чудо за 3 дена, како што се случува во нашето општество. За жал, не мислам дека ќе се случи некоја конструктивна дебата околу овој настан, затоа што луѓето се вкопани во своите верувања. Едни ќе бидат за постапката на директорот, други ќе бидат за постапката на професорот Рамадани. На крајот нема да дојдеме, за жал, до некакво заедничко, еве да речеме, од 10 работи, да се договориме барем за 2, дека треба да ги правиме во иднина или дека не треба да ги правиме во иднина. Во таа смисла, Институтот за медиуми и аналитика има, ќе направи една по-обемна анализа на целиот случај, која што нема да биде поларизирачка, ќе се базира на факти и аргументи, и која што ќе изложи еден широк спектар на погледи, експертски погледи на овој настан, кој што има реперкусии и за тоа како изгледа состојбата со медиумите во однос на влијанието на политиката, собствеништата во уредувачката политика, кои што влечат корени одамна, ние слушавме во нелегално прислушуваните разговори од страна на државата, кои што беа објавени од страна на тогашната опозиција, како собственици на телевизии, уредници главни, го признаваат јавно, односно јавно, не во тие телефонски разговори, но тие излегува јавно, признаваат соработката, па исклучување струја, па каков квалитет, нели, споредба со презервативи на уредувачката политика на, или на, на вестите и така натаму, и така натаму. И соработката помеѓу врвните структури на власта, вклучувајќи шеф на кабинет на тогашниот премиер, директор на управата за безбедност и контраразузнавање. Сите тие работи ги слушнавме и ова, за жал, ни ги потврдува работите што сме ги слушнале, а сакаме да слушнеме и да видиме нешто друго. А години поминаа, мислејќи дека отидовме чекор напред, ние се враќаме на некој начин повторно назад. Па видете, состојбата во медиумите генерално е подобрена. Значи, не можеме да зборуваме сега без оглед, ете, конкретнава телевизија е сега предмет на и расправа во јавноста, но и во таа телевизија, и во други телевизии, особено, нели, кај традиционалните медиуми, гледаме дека, барем од аспект на говорот на омраза и дезинформациите, делумно дека не е така како што беше, па и политичката пропаганда. Во дел од онлайн медиумите тоа е се уште силно, дури и Репортери без граници и го лоцираат главниот проблем во однос на политичката пропаганда, тоа е создавање на паралелни медиумски системи од страна на партиите, и од власта, и од опозицијата, кои што на тој начин се обидуваат да влијаат на јавната комуникација. И кое е решението? Сите да си ја работат работата подобро, особено медиумите, мора да се најде начин политиката да не влијае толку многу во медиумите, бидејќи нивна работа е заштита на јавниот интерес. Мора да политичарите пред се да излезат од овој дискурс на поларизација, кој што гледаме дека ни се пресликува и ни се рефлектира во секоја сфера на животот, и едноставно сите да ги почитуваме стандардите на нашите професии, почнувајќи од етичките кодови. Гледаме дека и политичарите, нели, пред избори ќе подпишат етички код. Има сега нов кодекс за онлайн медиумите за време на изборите. Не е доволно само да го подпишете тоа, треба да се почитува. Особено ако има и реперкусии, има казни за тие прекршувања. Само регулаторните механизми не се механизми со казни, туку се повеќе морална, како им носат морална димензија. Да, например, свесни се и дека иако го прекрши тој кодекс или етички овакво, може да си го плати и повторно да продолжи да шири тоа што... Тоа е и светска пракса. Еве, имаше случај, нели, на пресуда од, мислам, 700 милиони долари за Fox News во однос на дезинформацијата дека за машините за гласање и компанијата која што наводно ги произвела за повеќе гласачки места, тоа не било точно, и таа компанија ја тужеше телевизијата и ја доби на суд.
И сега, тоа што го знаеме дека телевизијата правела проценка, дали повеќе штета ќе ја направи да ја каже дезинформацијата и да ја плати казната, но да не ги изгуби гледачите кои што сакаат да го слушнат тоа, затоа што им ги потврдува верувањата дека изборите се манипулирани. И телевизијата направила бизнис одлука, не одлука професионална, да не извести за нешто што е дезинформација, туку бизнис одлука да извести со таква дезинформација, затоа што ако се однесува поинаку, ќе ги изгуби тие гласови кои што биле во, за, нели, за поддршка на пред, тогашниот председател Трамп. Ти благодарам, Петре, а вам, благи, драги гледачи, ви благодарам за вашето внимание, па се гледаме во наредна прилика.